По мене, најсилен човек во оваа држава ќе биде тој кој ќе направи две работи. Прво, корупцијата да ја смали на нулта корупција, еве да не речеме нулта, бидејќи во цел свет постои некоја корупција. Меѓутоа, да се води жестока борба против корупцијата, па видите ги законите. Па ние ни законите ни се провлекува корупција. Значи, законски не можете да ја гоните корупцијата. Втора работа, партиски вработувања не. Агенции за вработување партиите не смеат. Тие се должни да бидат во служба на сите граѓани, во служба на сите граѓани кои ќе дојдат на власт и да создадат амбиент за масовно вработување каде треба по компетенција. А не секој што му текнало, а со книжката трча, прими го на овој, прими го на оној. Не, тоа мора да престане. Тоа не однесе во амбис, ни ги испразни градовите. Децата ни отидоа, децата ни отидоа.